стапи на сила законот за дарување на органи од мртов дарител. Да, значи, во иднина сите ќе можеме, ако изразиме желба, да ги поклониме. Што мислите за тоа? Па што знам, да размислам. Ќе успее ли во нашата држава тоа? У нашата држава многу успеало, ама и во овие последни години не успеваат. Али тешко да успеат. Тешко да успеат. Зашто ќе речеш? Зашто има од разни болести. Друго, не знам што да ви кажам. Стравот кај луѓето, мислите? Па стравот, успехот, храната не ни е сигурна, тие што умреле, може и некои проблеми имале и затоа тоа го направиле. Вие лично што мислите за тоа? Вие би дале ли своји органи после смрт? Не. Може би ќе успее, али треба да бидеш здрав за да ги подаруваш. Значи, зборуваме после смртта. Знам, после смртта, али, мислам, болести некои вака кои што постојат, органите не се. Вие лично би се потпишале ли? Би, да ви кажам. Фала Богу, јас немам многу лекувања, меѓутоа, она што може да се употреби, зошто да не? Имаме инвалиди, имаме болни луѓе, имаме луѓе што не можат да си дозволат некои лекувања, зошто да не? Ја мислам, зашто да не? Зашто да не? Кога би спасила некој живот, ја, не, не би дала за други, освен за, не дај Боже, за моја фамилија. За други не би дала. Секој нека си даде своја фамилија. И толку. Па лично ја мислам за блиски може да се донира. А за друг не? Па, за друг. Ќе успее ли у државава тоа со нашиот менталитет? Луѓето, ќе биде ли тешко луѓето да се најдат? Променливо. Луѓето се како политичари со различни мислења, нели? Ова го кажувам од искуство сопствено, вака, а иначе има луѓе кои ќе донираат, има луѓе кои ќе бараат пари за донирање.